пожарот си зел замав, почна ветерот, значи дојде кон селото, се расшири, а нашето село е како корито. Значи странично е со рид, со дрвја, непроодно, а ние идеме како во дупка. На 10 куќи се чуваа со пожарна, со пожарна, затоа што не е прооден теренот и чекаа пожарот да се стигне до некое ниво, па да почна да се гаси. Тоа беше застрашувачки. Околу 2 часот почна некои татнежи и две мини. Значи, тука има мини. Значи, какви мини? Мини останано од Првата светска војна. Испука нешто, ама многу страшно. Значи, тоа беше на 50 метри, да кажам. И после уште 10 минути уште една експлозија. И таа експлозија, и двете експлозии, мислам, направија по-голем пожар. И стигна до едно 5-6 куќи и тие беа, значи, на удар. Мајката е добро, згрижена е тука во селото, во друга куќа. Исто евакуиран и друга фамилија со мислам, со скршена нога. Мислам, оти внатре влегло жар, значи кревет, тоа чаршав и килими е изгорено, куќата не е. И сега тука има некоја штала и стара куќа, тие се опожарени и изгорени до темел.